Добре дојдовте во Е-училница. Оделение четврто, оделенски наставник Данче Тасева. Јазик, членови на реченицата прирок. Знаеме дека секоја реченица е составена од подмет и прирок. Подметот кажува за кој или за што се зборува во реченицата или кој ја врши работата во реченицата. Прирокот кажува што работи подметот или што се случува со него. Повторување. Реченица е говорна мисла искажана или напишана. Секоја реченица почнува со голема буква. Според содржината постојат три вида реченици. Расказни реченици, реченици со кои нешто раскажуваме. Расказните реченици завршуваат со точка. Прашални реченици, реченици со кои нешто прашуваме. Се прашални, тие завршуваат со прашалник. Извичните реченици, со извичните реченици се искажува радост, среќа, лутина. На крајот на извичните реченици се пишува извичник. Според составот, речениците се делат на прости реченици, во кои има само еден прирок. Сложени реченици, во кои има два или повеќе пророци. Делот од реченицата кој нам ни кажува што работи подметот или што се случува со подметот се нарекува прирок. Прирокот е основен дел во реченицата, без него нема реченица. Овде ќе наброиме неколку примери. Врне, плива, прави, трча, чита и пишува. Примери. Надвор врне снег. Што се случува надвор? Врне. Во оваа реченица, зборот врне представува прирок. Давид плива. Што прави Давид? Плива. Прирок во реченицата. Евтим прави снешко. Што прави Евтим? Прави. Зборот прави во оваа реченица представува прирок. Ангела трча. Што прави Ангела? Трча. Прирок во оваа реченица е зборот трча. Наум чита книга и пишува домашна работа. Што прави Наум? Чита и пишува. Во оваа реченица имаме два прирока. Зоран јаде сладолет. Што прави Зоран? Јаде. Прирок во оваа реченица е зборот јаде. Да повториме што научивме. Заедно да го определиме прирокот во речениците. Врне снег. Прирок во оваа реченица е зборот врне. Дува ветер. Прирок во оваа реченица е дува. Никола седи. Прирок седи. Баба плете. Прирок во оваа реченица е плете. Доаѓа невреме. Прирок во оваа реченица доаѓа. Птиците градат гнездо. Во оваа реченица прирок е зборот градат. За домашна работа ве замолувам да напишете пет реченици. Прирокот напишете го со црвена дрвена боичка или црвено пенкало. Ви благодарам на вниманието со кое ме следевте.